време на интензивната моторизација, автомобилот наподно ги обзема сите чувства. Со задоволство ги гледавме колоните автомобили низ нашите улици и бевме спремни на оваа толку сакана лимена кутија да ги го остапиме и последниот простор во нашиот град. Но кога поминаа првите бранови на воодушевување и кога уличниот метеж и дубните гасови се почесто ги чувствувавме на собствена кожа, почнавме поинаку да размислуваме. Вниманието го свртевме кон заборавениот пешак и почнавме со право да му го враќаме неговиот простор во вид на пешачки зони во градот. Неодамна во централното градско подрачје формирана е нова пешачка зона. Што таа значи за сообраќајот на подрачје, ќе ви информираме во наредниот прилог. Навистина, идејата за формирање на пешачка зона во Скопје е присутна веќе од поодамна, меѓутоа порано услови за формирање на таква пешачка зона не постоеја. Меѓутоа, со изградбата на некои сообраќајници во градот, како што е булеварот Васил Главинов и јужниот булевар, се створија услови за една ваква идеја, за реализирање на една ваква идеја. Имено, дел од сообраќајните токови кои порано минуваа низ централното градско подрачје, сега се преселија на овие сообраќајници. Меѓутоа, не беше основна причина за формирање на пешачка зона овие работи што ги напомнав, туку главната причина беше што сакавме да го заштитиме пешакот, да му створиме една зона, односно едно каче кај што ќе може пешакот слободно да се движи, без присуство на моторни возила, без присуство на издувни гасови, на бучава. Исто така, причина за ова беше и еден дел на неодговорните возачи, кои своите возила ги оставаа на различити места, пример на тротуарите, на возеленилото, на плочниците, така да пешакот буквално беше истеран од неговата пешачка патека и беше приморан да слегува на коловозот, а општо познато дека коловозот е мошне опасен за пешакот, а тоа зборуваат и статистичките податоци, каде што станува збор за прилично големи незгоди кои се дешаваат со пешаците, смртни случаи, тешки телесни повреди и така натаму. Значи, тоа беа мотивите и причините за кои се определивме да издвоиме посебен простор наменет исклучиво за пешаците. Граѓаните на Скопје, јас сум убеден дека знаат за пешачката зона, знаат на која територија се протега таа. Меѓутоа, зони е неупатените, јас би покажал на ова скица овде како се протега таа пешачка зона. Во сушност, пешачката зона е продолжеток на постојната пешачка зона која се наоѓа во старата чаршија, која веќе живее повеќе од 5-6 години. Тоа значи да новата пешачка зона, која е во централното подрачје, се протега од контактот со старата чаршија, потоа преку Камениот мост, поштадот Маршал Тито, улицата Маршал Тито и приодите кон площадот на Маршал Тито. Реков, првиот чекор го направихме ние, сообраќајците, и сега се надеваме дека останатите заинтересирани ќе помогнат да ова пешачка зона го добие својот дефинитивен облик, односно сега треба да се вклучат архитектите, урбанистите, хортикултурците и сите оние кои се задолжени за естетско обликување на градот, да дадат идеи, да дадат решение за доуредување на централната зона, на пешачката зона, како би добила свој дефинитивен облик кој ќе може да го привлече граѓанинот да повеќе престојува во пешачката зона. Имено тука би требало сега да се изградат соодветни содржини, како на пример фонтани, цветјари, сладкарници, кафеани и така на. Дали се појавија некои проблеми откако се реализира овој проект?
околу нормалното одвивање на, на сообраќајот, околу дотурот на стока, околу сервисните возила кои треба да навратат до домаќинствата и така. Видите, уште додека го припремавме ова решение, ние размислувавме за евентуалните проблеми и сметавме дека се сме предвиделе и дека проблеми ќе нема. Меѓутоа, некои поситни се проблеми се појавија и тие проблеми во главном ги решаваме во ход. Што се однесува до снабдувањето на градот со дотур за стока, тоа беше предвидено и со, во првите предвидувања. И тоа е решено на еден начин кој сметаме дека е задоволувачки. Именно дотурот на стока се одвива од 22 часот на вечер до 09 часот изутрината. После тој период дотурот за стока не е дозволен. Меѓутоа, сервисните возила и сите оние кои имаат необходна потреба да влегуваат во строгото централно подрече преку целиот ден, за нив е дозволено влегување. Секако за таа работа претходно треба да си прибават дозвола, односно согласност од нашиот комитет, кои без проблеми до овој момент се издават и граѓаните тоа може да го користат. Дали има доволен простор за паркирање на возилата на собствениците кои живеат во централното градско подрачје? Тоа е релативна работа, со оглед дека никогаш доволен простор нема, особено во централните подрачја на поголемите градови, така да не можеме да очекуваме и ние во Скопје да имаме доволен простор за паркирање на сите заинтересирани. Меѓутоа, со едно поорганизирано уредување на паркирањето, мислам дека може да се задоволат бар приближно потребите на градот. Имено со формирање на паркиралишта каде што ќе се паркират возилата времено со одредена сума на наплата, тоа може да се реши и такви чекори ние направивме, така да организиравме неколку паркиралишти, како што е паркиралиштето кај Грација, потоа во близината на Скопјанка, кај Камениот мост, потоа постојното паркиралиште кај Гран Хотел Скопје и нови површини уредени во близината на старата железничка станица, односно поточно на просторот кај, кај што беше поранешната пошта број 2. Така да... Потребио тој груп практично на земното централното градско подрачје има паркинг за овој времено паркирање и за стационирање на возилата кои се во статичен собрај. Има доволен број паркинг места, со тоа што некои од тие ќе бидат организирани со наплата, а некои ќе бидат слободни каде што ќе може преку цел ден возилата да се остават, а тоа е случај со оние паркинзи кои се наоѓаат на периферијата од помалиот прстен во градското централно подрачје. Додека оние паркиралишта кои се наоѓаат во најстрогото централно подрачје, тие сите ќе бидат, можда не во почетокот, али до крајот на ината година ќе бидат организирани временски со наплата. За краткотрајно обавување на одредени работи, да го паркират возилото, да свршат работата и да го напуштат местото, додека оние кои работат во центарот, кои треба скоро 8 или 9 сати да го остават возилото, за нив препорачуваме возилото да го остават на периферија. Како се реагирањето на граѓаните што живеат во тоа подрачје? Сега последуваме на таа пешачка зона. Па веќе два месеци како е воведена пешачката зона, немаме некои значителни реакции од страна на граѓаните. Има инцидентни барања за одредени потреби за дотур, за влегување, за донесување на пример печки, јаглен, дрва и така. Меѓутоа, тие проблеми лесно ги решаваме на тој начин што издаваме времени дозволи за влегување.
во центар. Значи, овој кој би сакал да дотури до својот дом дрва или горива, било какви течни или тврсти, значи треба да дојде кај вас во комитетот да добие дозвола и тогаш неометено да влезе со возилото. Тоа е процесот. Тоа е процесот со тоа што главно тоа треба онај кој ја испорачува робата, тој да го донесе тоа, тој предмет. Меѓутоа, ако тоа не е уредено, онда или може и граѓан. Или тоа превише комплицирано малце да се дојде во општина да се издаје документи така натаму. Ја сметам дека не е комплицирано ако таа работа ја упростиме и ако ја ограничиме само на сервисните возила, оние кои вршат дотур на дотичната роба. Меѓутим, ако секој граѓанин доаѓа за одредена работа да бара дозвола, мислам дека ипак ќе биде малу комплицирано. Меѓутоа, до овој момент многу мали такви барања имаме и можам да кажам дека се сведени на минимум. Веќе околу 3 месеци пешачката зона е реализирана во Централно градско подрачје во Скопје. Дали има некои негативности, односно во вашето вршење на работите во контролата и регулацијата на саобраќајот? Како тоа се одвива? Во контролата за регулирање на саобраќајот посебни негативности не би имало. Не би имало. Заради тоа што долго очекувано беше ова нешто, да се воспостави ова пешачка зона. Меѓутоа, се проявуваат проблеми во врска со мотоциклистите, велосипедистите со помошен мотор, кои се уште не стекнале никакви навики, нити да се прилагодат према состојбата, бидејќи граѓаните знаат дека е веќе таа зелена зона воведена рековне пред 2 месеца и слободно се движат по плоштадот, не само возрастни, веќе повеќето се и мали деца на кои посебно треба внимание да му се обрати. Меѓутоа, пак повторувам, велосипедистите со помошен мотор и мотоциклистите се уште недисциплинирано се однесуваат. Што вие превземате да сузбиете таа појава? Иако Станицата за контрола и регулирање на саобраќајот превземат најенергични мерки во однос на тие прекршители, како на превентивен, така и на репресивен план, заради тоа што имаме многу кои што ги исклучуваме од сообраќај, има кои што ги казнуваме, приведувани се во станица, превземаме мерки и понатаму ќе превземаме, за што рачнам дека одиме на подобрување, а најверојатно дека за најскоро време ќе биде и разрешен целосно тој проблем. Еве еден водач веќе влегува овдека, дали тоа има право да... Нема право, апсолутно нема право. Реков, јас има недисциплинирани возачи, меѓутоа тие се многу ретки, бидејќи ги, наравно, дека ги почитуваат овај поставените сообраќајни знаци, а мотоциклистите и бициклистите се уште се малце толерантно десуваат према тие знаци и наредбите кои што ги издаваме и спроведуваме ние. Што им препорачувате на возачи? На возачите и обшто на велосипедистите и бициклистите им препорачувам да најдисциплинирано се однесуваат и да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, да не влегуваат со возилата во зелената зона, а со тоа да не им ометаат на пешаците кои нормално и безбедно треба да се движат во определената пешачка зона, зашто и треба, ми се чини, да се стекнат едни навики кои досега и не биле. Во разговор со граѓаните најдовме на различни мислења. Повеќемина беа за формирање на пешачката зона, но ги имаше и оние што не го поддржаа овој проект. Против беа оние што живеат во централното градско подрачје и свикнати со својот автомобил да се движат веднаш по пречекурувањето на домашниот праг. Но веројатно набргу ќе сватат дека мирот и чистиот воздух значат многу повеќе од тоа домашниот љубимец да се паркира под пенџерето.